Работодавачите бараат државни субвенции за подигање на платите во текстилството и кожарството. Според нив, минималната плата спирално ги покачила и останатите, но газдите нив тешко може да ги исплатат. Од тука се бара начин, еден дел од тоа покачување да го покрие државата. Мораме да ги подигнеме и по високите плати над 12.000 денари и разговараме за тоа како владата да помогне да субвенционира дел од порастот на бруто платите во овие дејности. Подршка за бизнисмените во овој дел најави и премиерот Заев, кој тврди дека целта е да пораснат платите во овој сектор, но тоа да не доведе до ставање клуч на производствените погони. Целта е да платите растат во Македонија, но да не ги затвори на фабриките. Преку тоа и овде им треба директната подршка. Подршката ќе добијат директно преку технолошки развој, преку современување, нови автоматики, нови апаратури кои што ќе донесат, а и меѓу другото во препокривање на делот тие плати кои што ја отворија таа спирала. Тоа што беше 15.000 денари плата, сега 18, поттикната од минималната плата. И тука сме будно да ги следиме сите процеси. Во меѓувреме, владата и работодавачите разговараат за тековните проблеми кои ги донесе законот за минимална плата. Особено во делот со парите кои државата ги дава како подршка за исплата на минимална плата. Ке разговаравме за проблемите кои што ги имат предујапа, разговаравме за проблемите со царината, за она што е фира во материјалите во текстилот, да ги се изнајдат решенија, веќе закажавме со станоци и така натаму. Овие пари се наменети за подршка на бизнис секторот заради воведувањето на минималната плата и сакаме да ги искористиме. Дел од нив веќе се на пат да бидат решени. Особено оној последниот кога компаниите кои конкурира за надомест на средствата, тоа е за субвенционирање дел пораст на платите заради минималната плата, кои платите ги исплатува после 15 во месецот, мислам дека ќе се реши, затоа што Министерството за труд и социјална политика даде своје мислење дека во овој случај лек специјалис е законот за минимална плата и треба таа субвенција да ја користат и работодавачите кои работеле, тоа е платата исплатиле после 15, тоа е како што вели законот до последниот ден од месецот. До сега, според Организацијата на работодавачи, мал дел од компаниите побарале субвенционирање за минималната плата. И нивниот процент се движи од 7 до 10% на ниво на држава.